пресконференција на градоначалникот на Делчево Дарко Шехтански. Шехтански лут на ТВ Стар и новинарката Даниела Такева на саботниот прилог на ТВ Стар со наслов «Шехтански одби донација од 4 милиони денари». Во прилогот, тврди Шехтански, имало клевети и навреди, а насловот и содржината не одговарале на вистината. Е саботните вести на ТВ Стар телевизија, на кои што се изнесени уште една лага, конструкција и манипулација во изведба на новинарката Даниела Такева и ТВ Стар. Вестите почнуваат со наслов «Градоначалникот одбил донација од 4 милиони, што е ноторна лага», и тоа ние ќе го потврдиме ни слайдовите кои што ги покажуваме, а се дел од материјалот кој што тие го имаат доставен. Освен ова, на ТВ Стар и Такева не е било прв пат Шехтански да го бербатат, па поради тоа одлучил. Бидејќи ова не е прв пат да бидам клеветен, согласно Законот за клевети и навреда, ја повикуваме новинарката јавно да се извини во законски определен рок. Во спротивно, ќе биде поднесена тужба за навреда и клевета, а своите тврдења ќе мора да ги докаже на суд. ТВ Стар стои зад Даниела Такева и напишаниот прилог во целост, но му даваме време на Шехтански да се концентрира и консултира што бара и по кој основ ќе тужи, зашто закон со име, закон за клевета и навреда, нема.